Каменот си тежи на местото. Вака одговара светски признатиот пица мајстор Зоран Јовановски на прашањето зошто Шведска, Норвешка и Италија ги заменил со Македонија. Во 90-тите и тој, како многу свои сограѓани, барајќи си ја среќата, заминал во странство. За после три децении се врати дома и целиот свој труд и вештини ги вложи во семеен бизнис, пицерија во Кочани. За Јовановски, кој е единствениот неиталијанец кој има освоено три златни ѕвезди од можни четири, формулата за успех се крие во сплотеноста на семејството, но и во љубовта кон татковината. Овде во Македонија најдобро се живее, тоа го знаат и сите кои имаат работено во странство или кои работат. Значи, малку имаме проблем со, како што велат сега, системот во државата, но јас верувам дека сето тоа ќе се среди и дека луѓето ќе почнат да се вратат и да работат и овде да живеат во Македонија, бидејќи нема поубаво од Македонија. Тајните на пицата ги научил во Наполи, а сега успешно ги пренесува на своите ученици во Академијата Пицајоли. Во неговите школи, што ги има во речиси низ сите држави во Западен Балкан, обучил илјадници ученици. Некои од нив учеле од љубопитство и љубов кон италијанската кујна, а други за да печалат. Вели, во Европа лесно се доаѓа до работа, само ако имаш занает. Најлесен начин денеска е да се дојде до работа и да се заработи добро е да ако имате некој занает. Пица мајсторството како занает е многу ценет и почитуван во странство и има некои деца кои од сезонски да работат, си отидат таму, си заработат добри пари, се враќаат во татковината или многу од нив отвораат и сопствен бизнис овде во Македонија. Ние скоро во секој град во Македонија имаме луѓе што од кај нас почнале, па потоа отвориле сопствен бизнис и работат успешно во За брзо време Јовановски заминува за Италија, каде што ќе биде судија на еден од најпрестижните пица натпревари, а потоа повторно се враќа дома, за да биде патоказ за многу идни генерации.